Здравствуйте, люди добре, дойдовте в моето ново видео. Денеска играме нов апдейт во Стамбул, guys. Као што видите, сега играм со SpongeBob и нов апдейт сега стигна во Стамбул, guys. Новите скинови што ќе ги покажам после во видео. И за сега само ќе ви ја покажам нова мапа. Исто е како многу лесна, али и многу тешка. Као и двете од еднаш. И како што зборав во видео во оној ден, многу и оние бубачки пробуваат да се избацат од мапава. И сега е финална мапа и сега ќе пробуваме да ја добиеме. Јас сум SpongeBob и да ви покажам што е ново во овој апдейт. А за еден ден ќе дојде нов Стамбул пас. Многу добар апдейт. 12 нови скин. Споре во моето последното видео. Ај сега ќе одиме во втора мапа. Втора мапа, најлоша мапа по мене, Canon Climb. Тука се сите збуткаат и толку е нервозно. Значи, толку ми дава паник. Ајој. Усрао се, Павел. И прва мапа, ај, леле, ова селјачка мапа. Леле. Амбежан, ви благодарам многу за подршката во шортови. Затоа што многу ме поддржувате, тоа многу прегледи, лайкови. И затоа сакам да ви се заблагодарам се многу добро, затоа што ми давате толку добри. И не се мои едити, тие се на Спонжи едити. И идете поздрав, дајте му на него Окуманово. Дајте тука Окуманово и кажете му браво, добро дете си. Добро дете си, SpongeBob. Добро дете си. И втора мапа е Over and Under. Сега ќе се молиме на Бога да дојде нова мапа, како што се викаше, Bot Bash, да дојде во ова видео, затоа што јас ја играв како два пати ја играв. Не на овој телефон, на друг телефон ја играв. Тоа беше преклин. На другиот телефон ја играв и многу е тешка мапа, али као не е тешка, али тешка. Као, каде е Спонжи? Тој се на Спонжи изгубил. Лалај. Ајде да видиме дали ќе ја бот баш мапава. Океј, за жал, финалната мапа не е бот баш, него е Lost Temple. Ова ми е една од омилените мапи, затоа што има толку јаки ствари во оваа мапа. И затоа ми е една од омилените. Не би кажал омилените, засега омилените ми се ова, Block Dash и како се викаше... Леле, колко сум ред. Браво, паки. Паки! Скокаш тука, браво! Браво, цар. Леле паки. Лео, ой, тука. Само овој ми е проблемо да добивање на 106-та моја круна. Дора, ја исен. Джиджи. Круна. Оки, сега ќе пробуваме да ја добиеме бот баш. И ќе пробуваме. Да, баш така.
Mele, brat, samo ova fucking mapa, da ne vezamo nam tu kovo, nema da snimam. Ok, samo da znate, ja projedav ova prva mapa, zato što je mnogo dosadno, zato ne vas snimam. I da li se SpongeBob kvalificira? Da. Samo da znate, ima ga i ovi botovi kao Sonja 77. To je Sonja, uvek logiram ja sa nekog, logiram sa botovi, svekoga že ima Sonja 77. Kao, što je to? Kao tije botovi samo ih stavat kako da igrat pak i pak i pak i pak i pak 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 pak. I tako, tako raboti Stumble guys, evo što ovaj kažem. Ok, Humble Stumble, ove, ga vidite Sonja 77. Pred mnogo vreme je doznam da kad to se dešava. I dasko, bravo. Prapaki, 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 prapaki. Vidite me paco gamer, a ne paki. Vidi ga Boki. Kako bi Boki, Darijan? Samo ja za toj Boki. Lalalala. Aj se ja da se molim na boga deka kje ni se padne bot baš po finalnom mapu. Okej, vo finalnom mapu ima samo 6 ljudje. Dali kje bot baš ne. Aj, samo kje viknem koja kje dobijem mapa. Ete tu ga pak pobediv, zato što sam ja spajači. I sjeo kje abditiram koja kje dobijem nova mapa. Oh my god, nova mapa, bot baš e tuka. Hvala Bogu na video da je dobijam. Evo se ja kje vi snijam gameplay, kako sigurno? Da se pasmo to, ovo je žuti. Mnogo je teška mapa. Preteška je da se igra. Vjela, mnogo je teška da se igra. I plus ovi je laser, evo to je crven. Evo to je crven. Mnogo je teška. Evo ti je crven. Mnogo je teška. Koga ve fatat i ovi je plavi pak. Znate li kako je, brat? Letat. Leta žut. Skokni, bravo, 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 ooo, taka se igra, taka se igra, moji braća, taka se pobjedovo v bot baš. I sega za finale da vi pokažem, evo samo novi skinovi da vi pokažem za finale, za ovo video, novi skinovi, 1, 2, 3, ne, 1, 2, 3, što samo 3 bre? Imaše 5 novi legendari. Ok, kao što vidite, ovo je tuka Pumpkin, Junk Lantern. Ovi je dva kje ima v Battle Pass, ako ga kupiš Battle Passu, kje ih dobiš ovi dvajca. A ovo je tuka isto nov legendari i mislim da ima nekoj novi Epics. Jedan go sad je nov. A utre treba da dojdat ušte 4 novi Epics i ušte 3 novi legendari. Utre. I... Da li go stavljaš jedan novi od Epic? Ne go stavljaš jedan novi od Epic. Ali, utretu den treba da ih stavljaš site novi skinovi. I to beše to za ovaj. Se nadam, ako živam se, stavite like, share i subscribe. A nije se vidimo u sljedećem videu. Ćao!